Состојбата со вработените во институциите од областа на културата беше тема на денес одржаната пресконференција од страна на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Осврт беше даден на фактот што втор месец културните работници се без плата, платени придонеси, но и без здравствено осигурување. Поради неажурноста на власта, мораат да го плаќаат од сопствен џеп или со позајмени пари. Во оние семејства каде што осигурани се сите на име на член на семејство вработен во културната установа, лековите и здравствените услуги веќе втор месец ги плаќаат приватно. Овие луѓе беа излажани пред изборите дека со потпишувањето на колективниот договор во културата ќе се зголемат платите во овој сектор. Но сега веќе е јасно дека ова бил манипулантски маркетинг трик на власта, која во предизборието не бираше лага за да обезбеди што повеќе гласачи. Неодговорноста и дилетантизмот се однос кој власта го има не само кон културата, туку и кон сите граѓани, потенцираше Евтимов.